Универзитетот Гоце Делчев во Штип денеска е домаќин на овој настан заедно со професори и студенти од Универзитетот Уким во Скопје, Тетовскиот универзитет и Балканскиот универзитет. Станува збор за проект кој што е подржан од Western Balkans Alumni Association и е финансиран од страна на Европската унија. И главна цел на овој проект и на овој настан денеска е како да ги придвижиме образовните програми овнатре надвор. Целата мотивација за овој проект започна од кога COVID отпочна, па така да инспирација беше како професорите може да имаат физички контакт со студентите и како тоа би можело да се изведе надвор. Овие настани секако продолжуваат и во идина и проектот ќе резултира со приречник за тоа како секој едукатор, независно во која образовна институција предава, дали во високото, средното или основното образование, може да има група на ученици или студенти каде што може предавањето или вежбите да ги изведува во природа. Се надевам дека ова ќе биде само почеток од активностите кои што УГД во иднина ќе ги имплементира надвор и за мене ова представува еден исчекор во високообразовните процеси и тоа како може да искористиме животната средина како средство за едукација, креативност и забава на студентите. Пред себе сакал да им честитам на колегите од факултетот во Штип, Универзитетот Гоце Делчев за извонредната активност која ја спроведува за реализација на овој воспитно-образовен експеримент, ја би го нарекол, да ја доближиме природата повеќе до нашите ученици. Целта е потполно оправдана, особено во овие услови на затвореност во нашата земја, согласно COVID ситуацијата, и сметам дека напорите кои ги прават организаторите на оваа манифестација ќе вродат со полоце. Разбира, тука има гости од други универзитети во Република Македонија и сметам дека во потполност ќе реализираме сето она што им спланирано на како агенда на организаторите. COVID-от на некој начин ги наметна ваквите потреби и ваквите идеи. Меѓутоа, сметате ли дека има место за ваков вид на настава, вакви експерименти да станат можеби и дел од наставни програми и кога да се надеваме ќе помине COVID-от кој што наметна вакви работи? Па, еве, јас сум конкретно од кинезиолошката наука, имено предам физичко и здравствено образование, студенти педагошки факултет. Нашата воспитно-образовна програма во предучилишно, основно образование, секаде веќе е детерминирана за реализирање на наставни единици надвор. Проблемот е само колку наставниците успеваат да ја реализираат таа тоа воспитно-образовно подрешје, кое веќе е задолжено согласно курикулумите кои се дадени од Бирото за развој на образование. Имено, има и активности кои се реализираат во соработка со родителите. Наставниците тоа треба да го искористат и да работат во отворени услови. Особено поднебието во Македонија е такво што дозволува повеќе од 50% од наставните содржини зборам за физичко и здравствено образование да се реализираат во услови надвор од училиштето. Дали е во училишниот двор, дали е во блиската околина и така натаму. Сметам дека тоа повеќе треба да се употребува не само по предметот физичко и здравствено образование, туку и останатите колеги кои ги предаваат другите содржини да се вклучат активно во реализацијата на своите наставни содржини согласно планот и програмата кои може да ги реализираат на отворено. Најпрво ви благодарам за она што одвоивте време за да го посетите овој настан и да актуализираме целата оваа активност која што има за цел да ни покаже, односно да дојдеме до начини како да го организираме наставниот процес на отворено, односно како наставниот процес, независно дали е тоа во основно средно образование или на универзитети, да го префрлиме од училниците и од предавалните на отворено. Значи, она за што работиме денеска преку различни интерактивни работилници е кои се предностите на тоа што присуствуваме на отворено. COVID-от ни покажа дека наставниот процес не може да се одвива во начинот на кој што се одвиваше и дека мора да најдеме решение бидејќи социализацијата и одредена меѓусебната интеракција, фидбекот од учениците и студентите недостасува. И затоа мора да бараме нови решенија. Едни од тие решенијата се настава на отворено. Од тука идејата на овие работилници денеска да изнајдеме начини и форми како да го направиме целото тоа. Кои се тие пристапи кои што може да ги користат и наставниците и професорите, како да организираме средината, што ќе ни биде потребно за да можеме да реализираме успешно еден ваков наставен процес. И на крајот на денот повторно да се вратиме во некоја нормала каде што ќе имаме и интеракција, меѓутоа и комуникација, меѓутоа ќе го зачуваме здравето како највисок приоритет, а сепак непречено ќе се одвива наставниот процес. Од друга страна, идејата ни е да ги искористиме сите ресурси, да размислуваме малку пошироко за тоа што како потенцијал и како ресурс природата нуди и на таков начин да оствариме еден интегриран пристап во сите и наставни подрачја и предмети и факултети, односно да излеземе
излеземе едноставно надвор и да ги искористиме сите тие предобивки преку едукација. Ова е една работилница од повеќе или дали проектот е малку од поширок карактер, дали ова само дел од него? Денеска конкретно, значи целиот проект се состои во активности кои се одвиваат во три работни дена. Вчера зборувавме за освен престојувањето на универзитетите, имавме и престојување на секој од универзитет како ние се справивме со ковид ситуацијата, секој универзитет индивидуално. Од тука имавме различни искуства и позитивни и негативни. Меѓутоа сепак заклучокот беше дека мора да се вратиме на некоја меѓусебна интеракција и комуникација со студентите, бидејќи таа повратна врска не е потребна, посебно кога станува збор за предмети каде што работата со луѓе, работата со деца, понатаму одредени факултети, како, например, медицински науки и така натаму, необходно е да има одредена пракса, факултет за образовни науки исто така. Така да во тек на вчерашниот ден ние споделивме искуства како се спрувавме во тек на ковид, што е тоа што може би научивме позитивно, меѓутоа што е тоа што ни недостасуваше. Денеска веќе поминуваме во една нова фаза, тоа е како конкретно да го префрлиме целиот наставен процес на отворено. И на крајот целото ова треба да произлези еден прирачник кој што има конкретни чекори за сите вклучени во воспитно-образовниот процес, независно на кој степен, како да го примени секој во рамките на своите подрачи, на рамките на своите активности. Не спомнав само дека да, учесници во проектот се покрај Вево, кој што е координатор и организатор на целиот овој проект и на активноста, вклучени се представници од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, понатаму наши гости се представници од Меѓународниот Балкански универзитет, од факултетот за педагошкиот факултет од Универзитетот Свети Кирил и Методи и од Универзитетот во Тетово, од факултетот за спорт и физичко образование.